И во ова вторнично издание на 20. септември 2022 година, почитувани гледачи, добро дојдовте во централните вести на КТВ телевизија. А во нив подетално ќе добиете информации за сите актуелности со кои го одбележавме денешниот ден. Следете не. Продолжува комуналната изградба во Кавадарци. Од локалната самоуправа информираат за активностите за поплочување на тротоари на улицата Праведничка. Изведува, че градба Промет. Се работи и на изградба на тротоари и партерно уредување околу зградите на булевар Македонија. Овде изведувач е фирмата Powertrade. Денеска се одбележува денот на пензионерите, 20. септември. По тој повод, честитки до пензионерите од Кавадарци и Росоман, упати председателот на Сдружението на пензионери Кавадарци Бранко Шемов. Прво да кажам, како податок, дека Сдружението на пензионери е основано и датира од 1946 година. И денес е 76 години од основањето. Во државата има 53 Сдруженија на пензионери, со број на пензионери од 328.000. Тоа се граѓани, а сега пензионери, кои издвојувале од своите средства, од личните доходи и дале свој придонес во развојот на државата во сите области од обшествениот живот. И затоа државата треба да се грижи и да им помога за потребите на пензионерите. Пример за повисоки плати, подобра здравствена заштита, социјална и хуманитарна помош, изградба на старински домови и други мерки и потреби. И затоа ние, вие пензионери, сте ни избрале нас да ги остварим вашите потреби и цели и по тој повод ви го честитам денешниот ден на пензионерите, 20. септември, на сите пензионери од Кавадарци и Росоман и ви посакувам добро здравје и долг живот на вас и на вашите фамилии. Нека ни е среќен денот. Благодарам. Утре истекува рокот за аплицирање на мерката 3 од ИПАРТ 2. До утре, 21. септември, трае рокот за аплицирање за мерката 3 од ИПАРТ 2 програмата. Јавниот повик се однесува на финансиска подршка за инвестиции во основни средства за преработка и маркетинг на земјоделски и рибни производи. Вкупната подршка за оваа мерка е зголемена на 5.785.728 евра, од кои 75% се обезбедени преку ИПАРТ програмата, а 25% од буџетот на Македонија. Сите заинтересирани апликанти можат да аплицираат со проекти за набавка на машини и опрема за производство и преработка, како и со проекти кои предвидуваат поставување фотонапонски панели за производство на енергија од собствени потреби. Прифатливи корисници се сите правни лица кои влегуваат во рангот на микро, мали или средни предпријатија. Вчера во 18 часот на улицата Блажо Алексов во Кавадарци полициски службеници од оперативниот тим потраги при СВР Скопје го лишиле од слобода Маја, 39 години од Кавадарци. Тој бил осуден на 15 години казна затвор за сторено кривично дело по член 131, член 237 и член 396 од кривичниот законник. За него била распишана централна потерница од казнено поправна установа затвор Идризово Скопје, каде имал за доизлежување уште една година и пет месеци. Лицето било спроведено во казнено поправната установа на доиздржување на казната, информираат од МВР. Денеска во библиотеката Феткин Кавадарци се одржа промоција на новото детско катче. Денеска во библиотеката Феткин во Кавадарци се одржа промоција на новото детско катче во истата која е донација од Хал Банка. За таа цел директорите на институциите од областта на културата Петар Гурев, директор на библиотеката Феткин, Јулијана Туриманџова, директор на домот на културата и Томе Крстевски, директор на локалниот музеј галерија, пред учениците од основното училиште Тоди Хаџитефов на поинаков начин беше прочитана бајката Волшебниот конј. И јас сум тука е изложба на фотопортрети. Изложбата вклучува 20 лица со посебни потреби од повеќе градови од Македонија на различна возраст.
утре, среда, 21 септември, со почеток од 19 часот, во галеријата при Домот на културата Иван Мазов Климе во Кавадарци, ќе биде отворена изложба на фотопортрети, насловена како «И јас сум тука». Изложбата вклучува 20 лица со посебни потреби од повеќе градови од Македонија на различна возраст, а портретите се придружени и од приказни посветени на нив. «И јас сум тука» е дел од проектот «Децата не се рагаат со предрасуди», чиј иницијатор е театарот Глада Худик од Худиксвал, Шведска, со поддршка на Шведскиот институт. Ова е проект кој во Шведска од 2014 година дава одлични резултати во борбата против предрасудите, а во Македонија се спроведува од 2020 година. Во рамките на настанот ќе биде прикажан и документарниот филм «Модна ревија од Глада Худик до Њујорк», во режија на Јохан Ског, кој е популарен филм во Шведска, во кој учествуваат актерите од театарот Глада Худик, на кој им се остварува животниот сон да учествуваат на модна ревија во Њујорк. ВМРО тендерска ДПМН е сака да го блокира изборот на уставни судии, но тоа нема да го дозволиме, порача од СДСМ. Со денови пратениците на ВМРО ДПМН во Комисијата за прашањата на изборите и именувањата, на секој можен начин го блокираат изборот на нови уставни судии. Типично за ВМРО ДПМН, секогаш кога се носат одлуки кои што се важни за правниот систем во државата, тие обструираат, блокираат, прават тензи и се закануваат. Така беше и при изборот на државен јавен обвинител, така беше за Законот за јавно обвинителство, така е и сега, кога треба да се изберат уставни судии. Повеќе од една недела во комисијата гледаме нервозно, вулгарно однесување на пратениците на ВМРО ДПМН, кои што по секоја цена се обидуваат да го пролонгираат изборот на уставни судии. Како ВМРО ДПМН го замислува правниот поредок, говорат и нивните предлог кандидати за уставни судии. Меѓу нив, освен што е мајката на еден председател на совет од ВМРО ДПМН во една скопска општина, тука е и Војслав Димовски, обвинител од Охрид, кој доби кривична пријава затоа што, замислете, намерно и свесно застарувал истраги за сторени кривични дела. И тој, како и доста функционери на ВМРО ДПМН, е фатен со рацете во медот, а партијата ВМРО ДПМН, замислете, го предложи за кандидат за уставен судија. Почитувана јавност и почитувани медиуми, ваквото неодговорно и несовесно однесување на пратениците на ВМРО ДПМН нанесува штета на судскиот систем во државата. Како што веќе знаете, Уставниот суд во моментов работи на граница на кворум со 5 од вкупно 9 предвидени уставни судии. Во ноември истекува мандатот на уште еден судија и доколку не се изберат нови уставни судии, државата може да влезе во уставна криза, затоа што со 4 судии во составот, Уставниот суд не може да одржува седници и не може да носи никакви одлуки. Очигледно, тоа е и намерата на деструктивното и антидржавничко ВМРО ДПМН, меѓутоа ние, како парламентарно мнозинство, тоа нема да го дозволиме. Ќе ги искористиме сите механизми во ова собрание, ќе ги издржиме сите притисоци и заканите од страна на пратениците на ВМРО ДПМН, уставните судии ќе бидат избрани, а Уставниот суд ќе работи во својот полн состав. ВМРО ДПМН уште еднаш ќе биде поразено од страна на правдата. По централните вести одиме со информации од спортот. Стартуваат квалификациите за Кошаркарската лига на шампиони. Скопскиот ТФТ е единствен представник од Македонија и утре во Скопје ќе игра со германскиот Кемницер. Почнувајќи од утре, Скопје, Малага, Лисабон и Белград ќе бидат во центарот на вниманието на Европската клубска кошарка, бидејќи во овие градови ќе се играат квалификацијските турнири за ФИБА Лигата на шампиони.
Победниците на четирите турнири ќе обезбедат пласман во една од шесте групи од регуларниот дел од сезоната во Лигата на шампионите. На турнирот кој ќе се игра во Скопје, во улога на организатор и наш представник во најсилното клубско надпреборување на ФИБА е екипата на Скопски ТФТ, кој ќе се обиде да ја искористи предноста на домашниот терен и да стигне до најголемиот европски успех, место во групната фаза на најквалитетното надпреборување кое го организира Светската кошаркарска федерација. Во спортскиот центар Борис Трајковски, шест екипи ќе се борат за едно од четирите места кои водат во регуларниот дел на ФИБА Лига на шампиони за сезона 2022-2023. Покрај ТФТ во Скопје ќе играат уште екипите на Кемницер Найнерс од Германија, Лестер Райдерс од Велика Британија и ЦСО Волунтари од Романија. Утре од 18 часот ќе играат Лестер Райдерс ЦСО Волунтари, а од 21 часот ТФТ ќе се соочи со Кемницер Найнерс. Во полуфиналето, во петок, турскиот Тофаш ќе игра со победникот од средбата Лестер Волунтари, а Олимпик Фрајбург го чека подобриот од дуелот ТФТ Кемницер. Финалето е во недела од 20 часот. На квалификацијскиот турнир во Белград ќе учествуваат екипите на Сванс Гмудмен од Австрија, Парну Садам од Естонија, ФМП Меридијан од Србија, Рио Бреоган од Шпанија и Бейкен Беарс од Данска и Опава од Чешка. Во Малага силите ќе ги одмерат екипите на Патриоти Левице од Словачка, Егис Кермент од Унгарија, Ден Бош од Холандија, Сија Улуаи од Литванија, Карху Кахајоки од Финска и Уникаха од Шпанија. А во Лисабон ги играат Норчопинг Делфинс од Шведска, Будивелник од Украина, Голден Игл Јили од Косово, Бенфика од Португалија, Бросе Бамберг од Германија и Керавнос од Кипар. Доктор Бошко Илиев го најавува шестиот македонски маратон годинава. Во 2022 кавадарчанецот досега исплива вкупно 14 маратони, а најави уште 2 до 3 до крајот на сезоната. Ова беше една плодна летна агенда. 14 маратони вкупно ова лето, а вкупната бројка 118. Се уште има добри летно-есенски прилики, водата е се уште топла, малко е непријатно надвор, но се надевам дека малко и времето ќе се подобри и се надевам дека ќе направиме уште 2-3 проекта. Во Кочани беше еден маратон кој што го повторив од минатата година по покана на тамошната локална самоуправа и некои луѓе што соработувам во спортот за 7 септември, денот на слободување на Кочани, воедно морам да кажам дека и на Кавадарци, јас сум од Кавадарци, и ми беше драго што повторпат го остварив тоа во чест на тој ден, нели? Го пливав езерото Градче, Кочанското езеро, направив 2 круга, 4 километра, со едно доста солидно време, 1 час и 40 минути. На малиот, да, на 2 август учествував, тоа беше на 2 август, традиционалниот маратон Горица Охрид, таму пливав нели 2,5 километра, со исто така солидно време, тоа го напоменав во претходните најавувања. На овој големиот маратон сега на 10-ти бев професионално ангажиран на работа, бев и не отидов во Охрид, макар што ми беше малку криво, нели секој сакам барем да учествувам како наблюдувач или тренер на маратонците, некој што нема нели тренер, но за жал ова година бев професионално ангажиран, така да не можев да отидам во Охрид. Па да, се надевам, неколку недели го одлагам тоа на езерото Мавровица, близко до Свети Николе, го договараме со тамошната локална самоуправа и исто така некои луѓе што би ми помогнале логистички од спортот што се. Се надам дека ова сабота, дека ќе имам добро време, ќе имаме добро време, поволно и мислам дека, иако е малко се, нели, малко есенски услови, мислам водата е се уште топла и мислам дека ќе го остварам тој маратон, најавен, едно ново езеро да промовирам, нели, во плејадата на езера што ги имам до сега пливано, исто така ќе биде со некоја должина од 4-5 км.
Па го пробав еднаш зерото, солидно е, мислам тоа беше малку, да речем, по пред некоја недела, сега не знам како е водата, може би ќе одам утре и заутре да видам. Ја верувам дека е водата топла се уште, над 20 степени, да поволна е за маратон. За мене не било проблем таа температура на водата, така да мислам дека ќе биде еден убав настан, пред се спортски, а се надевам и очекувам нели едно почитување како настан и од тамошната локална самоуправа, исто како што беше во Кочани. Морам да напоменам дека во Кочани добив добра организација, добар пречек од градоначалникот со диплома, со сувенир од дрибното друштво тамошно, со една после тоа една мала поседенка, церемонија, така да речам, со едно дружење, со едни коментари и така натаму, така да сум задоволен. Се надам дека така ќе биде во Свети Николе. Па вака, тоа ќе биде нели 15 годишен. Има еден маратон на 2 октомври, што го имам исто така минатите години пливано во соседна Грција, велика. Тоа е негде нешто под Неапори, тоа знаат нашите што да таму. Морето е, дури може да кажам, и се уште и потопло од езерата, така да се надевам дека и тој маратон ќе биде како 16 ова година или 10 меѓународен, така да со тоа горе доле ќе комплетираме сликата, барем за овој есенски период, потоа може би ќе имам еден маратон на Базенски во Суботица, таму во или во октомври или во ноември, тоа ќе биде тоа. Може би Никити еднаш го спомнавте, ако биде поволно времето, така да тука негде ќе се задржиме на тие остварувања ова година. За жал, ете, може би ради некои ангажмани, професионални, семени и така натаму, може би можев и повеќе, но мислам дека и ова е сосема доволно и солидно. Централните вести одиме за крај со информации за тоа какво време не очекува. Променливо облачно со повремен локален дожд, ке дува умерен до засилен ветер од северен правец, температура до 21 степен. Почитувани гледачи, тоа беа информациите со кои го одбележавме денешниот ден. Останете и понатаму со нашата програма и имајте убави мигови.